Политичките партии да ги усвојат амандманите на Кривичниот законик, со што нападот врз новинар ќе се третира како напад врз службено лице, побараа од здруженијата на новинари. На овој начин ќе се овозможи поголема заштита на новинарите и медиумските работници. Во услови кога новинарите и снимателите и фоторепортерите се изложени на напади и закани по нивниот живот, потребно е собранието да демонстрира разбирање дека безбедноста на новинарите е предуслов за нивната работа. Во спротивно, ќе мораме да го промениме форматот и ние, новинарските здруженија кои носиме одговорноста, но и сите наши членови на медиуми, новинари и медиумски работници, ќе не ни останува ништо друго, туку по новата година да излеземе и да останеме после ваков настан пред собранието, се додека не ни се изгласаат законските измени.